Vidata Македонско-Бугарска комисија за историја, стана комисија на Република Северна Македонија и Бугарија. Ова е исходот од средбата на телото, која треба да го реши историскиот проблем со Софија. Дел од медиумите објавија дека веќе нема да се користи придавката македонски во записниците. Но кој претставувачот од македонска страна демантираше, но половично. Напредокот што е постигнат, според Јоргиев, бил на техничко ниво. Се договорила во записниците дословно да се цитираат дискусиите на двете страни. Со оглед дека и двете страни остануваат на својата позиција околу придавката. Дискусиите ќе се цитираат точно онака како што ги кажале дискутантите. Притоа, мора да кажеме дека придавката македонски беше во употреба и пред тоа и сега е во употреба. Само во одредени ситуации тие инсистираат таа придавка согласно преспанскиот договор и согласно договорот што го има меѓу Македонија и Бугарија за јазикот, тука да се применува тој договор. И не станува збор за апсолутно целосно неупотреба на придавката македонски. Во историски концепт таа придавка ќе се употребува. Македонски народ, македонска нација. Значи, на технички начин, сите дискусии и нивните и нашите ќе бидат целосно пренесени во записникот. Од опозицијската ВМРО ДПМ не реагираат. Велат ЗАЕФ е опасност за идентитетот и го распродава. ЗАЕФ и останатите ги држат македонските граѓани во мрак и не говорат јавно што се преговара во врска со договорот со Бугарија. Уште позагрижувачко е што се што преговараше оваа влада, молчејќи без да ги информираат граѓаните и опозицијата, на крајот се покажа како фатално за македонските интереси. Затоа ги земаме со резерва овие штури оправдувања во врска со изоставување на придавката македонски. Откако се појави информацијата дека придавката македонски ќе биде заставена и ВМРО ДПМ не реагираше на тоа. Озладеачката партија соопштија дека опозицијата ширела лажни вести. Покрај реакциите на политичките партии, со дузина коментари се јави аналитичари, јазичари и експерти, кои вела дека комисијата не е она која ќе договара за името на јазикот и слично, оти тоа не спаѓало во доменот на решавање на историските прашања.